големите компании, со соработка со малите компании, ќе имаат шанса да дојдат во ситуација која ќе креираат продукти кои што глобално ќе бидат конкурентни и на вистина да представат Македонија во правото себе. Она кое што сакаме да го постигнеме во крајен случај е да им се даде на стартапите шанса да ги тестираат своите производи со реални клиенти и пристапот на пазари кои што го имат и знаењето кои што го имат традиционалните компании, а традиционалните компании и таргетираните компании од Македонија да добија таа компетитивна страна, односно дигитализацијата која што им недостасува, за да бидат доволно иновативни и да бидат конкуренти на светските пазари. Значи, стапката на профитабилност на македонските предпријатија изнесува 11,7% и имаме ниска продуктивност повработен, односно додадена вредност повработен. Во 2016 година податоците покажува дека таа изнесувала 10.659 евра, што е далеку помало од остварената додадена вредност повработен во европските предпријатија кои што изнесува 50.782 евра. Проценките на списанијата Forbes, например, покажува дека додека во средината на минатиот век, очекуваниот животен век на успешно функционирање и работење на компаниите изнесувал 67 години, а денес тоа е намалено на само 17 години, поради што компаниите постојано го имаат на себе императивот да иновираат за да успеат да ги побијат овие очекувања. Од друга страна, на пазарот секојдневно имаме ново основани компании, кои што започнуваат со деловни активности се борат да го изградат своето место на пазарот. Статистиките покажуваат дека приближни се бројките на новоосновани изгаснати компании на годишно ниво, а ако ги земаме бројките, односно проценките кои што се однесуваат на просечниот животен век на една компанија, според последните објавени податоци за демографијата на предпријатија, од Државниот завод за статистика, стигнуваме до бројка дека од компаниите кои што биле основани во 2011 година, помалку, односно приближно до една третина, односно 37,5% од нив се уште биле активни и успешно работеле во 2016 година, односно само 38% од компаниите основани во 2012 година се уште биле активни на пазарот во 2016 година.